Во парламентарна демократија, владеачка структура или владеачко мнозинство, оно кое што ќе го обезбеди мнозинството во парламентот, во нашиот случај во Република Македонија, најмалку 61 пратеник. Во демократски држави тогаш доаѓа до избор на владеачкото мнозинство за владеачка структура и се прави мирно примопредавање на власта. Под услов да немате опасност за себе си од кривичен прогон заради неделата што сте ги направиле во текот на изминативе 11 години. Со цел да се избегне примопредавање на власта и да се оттргнат полугите кои што во овој момент дел од злосторничкото здружување на ВМРО-ДПМНЕ во форма на раководство на таа партија, ги држи како под контрола, се обидувате овдека очајно да не убедите што е тоа парламент и што е парламентарна демократија и да креирате работи кои што не постојат. Ќе ги зборуваме сите закони, господине Димовски. Вклучително и законот за употреба на јазиците, каде што го штитиме и македонскиот јазик и начинот на неговата примена и употреба. За да дојдеме до тој стадиум, најпрво треба да избереме претседател на ова собрание што ќе го замени нелегитимниот претседавач на оваа седница. Ќе избереме влада и таа влада во собраниска постапка и процедура, 20 секунди уште ми трајат, во собраниска постапка и процедура ќе го изложи тој закон и овдека ќе го дебатираме. И верувајте ми, тој повеќе ќе ја штити Македонија од било кое дејствие. Елем, нема да го кажам цитатот на крај, за да не навредам никого, овдека од оваа говорница. И вербално се кажувале многу работи. Фактички, господине Шилегов, ви благодарам. Фактички, убивавте деца за да останете на власт.